Во студиото на сателитската ин телевизија се промовираше и новата песна на Легато Бенд. Тие исто така најува дека ќе се снима и нов спот за истата. Звадва е голема, дене се жена. Јана е убава, помаја, зема ме јас. Напана силно нека удри, зурли нека вијат. Дај од гитен варнак, мајко, сите да се напијат. Напана силно нека удри, зурли нека вијат. Дај од гитен варнак, мајко, сите да се напијат. Добро познатите момци од Легато Бенд во студиото на австралиската ин телевизија во Мелбурн ја промовира нивната најнова авторска песна која носи наслов «Моето срце не трае». Текстот за оваа песна го напиша Миле Георгиев, а музиката и аранжманот се на Златко Миладиновски. Песната е снимена на релација Скопје-Мелбурн, музиката во Скопје, а пеењето во The Jam Hut Studio, Мелбурн. Песната одлучивме да ја промовираме во студиото на ИНТВ со овдешната нивна екипа и сме презадоволни од видеото, но во текот на следните денови планираме да снимиме и официјален спот, велат од Легато Бенд за естраниот магазин Естрада Плюс. Песната «Моето срце не трае» ја опишува непрекинатата борба која што Македонија ја води со душманот од векови наназад па се до денес. Тие се надеваат дека оваа песна која што ја подготвуваа со многу љубов, ќе им се допадне на јавноста. Инаку, Легато Бенд неодамна одржаа концерт во живо кој се пренесуваше на сателитската ин телевизија. На нивното музичко шоу се пееше Мајко, сите да се напијат. Напана силно нека удри, зурли нека вијат. Дај од гиден бардак, мајко, сите да се напијат.